Транзитната планета Јупитер преку вашата седма астролошка куќа во знакот Лав. Јупитер ќе патува преку вашата седма астролошка куќа и тоа од 30 јуни 26 до 26 јули 2027 година. Сакам да потенцирам дека астролошките куќи ги толкувам како едни цели астролошки куќи. Секаде таму каде што ќе патува Јупитер во една астролошка куќа, Јупитер ќе ни ја дава смислата на тоа поле. Ќе ни ја донесе среќата, радоста. Сега кога ќе се најде Јупитер во седмата астролошка куќа, ќе ви нуди големи шанси и можности за нови љубовни релации. За релации можеби исто така со кои што ќе можете доста добро да соработувате. Ако имате можеби некоја релација, љубовна релација, знаете дека во овој период ќе добиете голема поддршка од вашиот партнер или партнерка. Но да не заборавиме, спротивно од Јупитер стои планетата Плуто во знакот Водолија и тоа во првата декада актуално. Што значи тоа? Ќе треба да зрачите автентично, да го покажете тоа ваше вистинско лице. Само на тој начин ќе можете да привлечете еден партнер или партнерка или некоја друга личност со која што ќе можете доста добро да соработувате. Јас ви посакувам за овој транзит преку вашата седма астролошка куќа голема среќа и голем успех и секако се гледаме до скоро.